Тешка беше изминатава 2013 година за општина Тетово, но се покажа дека може да се штеди и да се работи во насока општината да стане функционална институција. Ова го потенцира градоначалникот на Тетово Теута Арифи во последното обраќање за годинава. Во нејзиниот отчет потенцира дека многу нешта се започнати, но ќе бидат завршени следната година. Но сепак нагласи дека доградбата на водоводот и изградбата на претоварната станица ќе бидат најбитните зафати за 2014. Главен проблем во градот. Проектот на водоводот фактички се предвидува со буџетот, владиниот буџет, и не е предвиден во нашиот буџет. За 2014, 2015 ќе биде како програма развојна со која сметам дека, а ние ќе инсистираме да се реализира со цел да се заокружи, значи, тој проект. А од Инвестиционата Европска банка се обезбедени за општина Тетово 1.600.000 евра како можност и поддршка за пречистителна станица и со комбинација на заеднички систем со владиниот проект сметам дека ќе се помогне, ќе се комплетира состојбата со снабдување со вода за пиење. И бидејќи беше прашање на претпријатието, фактички прашањето на претоварната станица, што е главен проблем во градот, како што гледате во програмата, во буџет на оваа година, ние предвидуваме средства за да направиме претоварна станица, фактички, колку е делот на буџетот, уште еден и пол пати повеќе ќе се обезбедат средства и донација и верувам дека заедно со водата, тие се две многу битни проекти што треба да се остваруваат во општина Тетово. Најмногу изминатава година се инвестирало во образованието и спортот. Направени се и многу инфраструктурни зафати. Правилното работење на законот, транспарентноста и пред се финансиската стабилност ќе придонесат во општина Тетово да бидат решени и најгорливите проблеми, истакна Арифи на крајот од своето обраќање.